Граѓаните на Кочани покренаа иницијатива со која бараат детската градинка Павлина Велјанова клон 2 во населбата Усова Чешма да го носи името Димитри Јампов, по спомен на 10-годишното дете кое трагично го загуби животот играјки си во дворот на градинката пред 2,5 години. Иницијативата е наречена «Еден заменет ангел за 10 спасени детски животи» и е поддржана од повеќе жители на оваа населба како и од неговите другарчиња. Јас се поддржувам таа иницијатива, може да се вика градинката. Да, јас се поддржувам таа иницијатива. Бидејќи го познав Димитар. Да, подржуваме. Со ова, како што велат граѓаните, ќе се направи едно хумано дело, со што вечно ќе се памети ова младо дете кое прерано го загуби својот живот, играјки си безгрижно во дворот на градинката.